црвен окосан, атрактивна, помалку откачена и ексцентрична. Провокација е незиното второ име и обожува да симулира секс на своите настапи. Веќе погодувате, нели? Зборуваме за Ксенија Пајчин. Ксенчина краток разговор непосредно пред неодамнешниот настап во Гранд. Медиумите ја опишуваат како секс симбол. Прашавме, дали себе си се доживува така? Па не доживувам обшто себе. Иначе, требам тек да доживим. Каква е Ксенија приватно? Романтична не сум, али сум нако баш емотивна. Дали има вистина во стиховите, ја би сваки дан дечко ми ја уморам? Нису истините, верите ми. Ја не би сваки дан и дечко ми многу напада. А дали има дечко? Не, не, Ксенија нема дечка и баш нема долго дечка и среќа због тога и не жали да има дечка. Тоа значи дека не се замислува себе си во бело? Јој, фуј, замисли мене сенчаницам бело. Може ли нека ненормално, тотално? Шалам се, желам да имам дете, но не желам да имам мужа. Кој е наизиниот најголем страв во животот? Плаши се себе највише, да не уредим оно најголе ствар. Не волим да будем сама, ужасно ми тоа. Многу сам оно... Пуна љубави и не желим да бидам сама. Непристојните предлози се секојдневие на естрадата, особено за младите пејачки. Како Ксенија се справува со нив? Ксенија и непристојна понуда значи харекири. Опасна девојка нема што. По ова интервју тешко дека некој би се усмелил да ѝ понуди нешто непристојно, нели?